Спортски поздрав почитувани гледачи, по зимската пауза еве се враќаме со возбудувањето од третата кошаркарска лига на Македонија. За волја на вистината, нашите кошаркари од локалниот клуб Крива Паланка на надпреварите им се вратија од поодамна. Имено вториот дел од сезоната за нив продолжи некаде на средината на февруари. Во тој термин избраниците на Белешковски беа слободни, па првиот меч во 2013-та го одиграа на 24-ти истиот месец. За жал загубија на гостувањето кај Те Баскет со 82-75, пошто требаше да го вгостиме МБА Чаир. Но соочувањето беше одложено, а првиот триумф сепак дојде на гости на 9 март кај Феникс 2010, славевме со 81-69. И евене сега, на првиот домашен дуел годинава, ќе вкрстиме со добро познат противник. 13-тата рунда од конкуренцијата во спортската сала на Обштинското основно училиште Илинден гостува про баскетот Пробиштип. Доколку не знаете, во оваа сезона Крива Паланка е еден од најсериозните кандидати за пласман ранг по високо во втората македонска лига, а за тоа говори и ефектот што не позиционираше на второто место во вкупниот поредок со 6 победи и 3 порази. Секако тука е и споменатиот домашен дуел помалку со Чаирчени. Значи несомнено, во овој двобој влегуваме како фаворити, Пробаскет е сместен на четвртата позиција со 5 победи и 4 неуспеха, со тоа што во првиот меч меѓу овие две екипи лани во ноември славевме тесно со 83-80 среде Пробиштип. Еве ги кошаркарите кои што ќе се обидат да го повторат тоа. Во екипата на Ведран Белешковски со број 4 Христијан Стевановски, број 5 Марио Јакимовски, 6 Никола Јакимовски, 7 Горан Груевски, 8 Игор Ѓоргиевски, 9 Владко Митовски, 10 Стефан Стојменовски, 11 Филип Тодорович, 12 Александар Крстевски, 13 Мартин Антевски, 14 Трајче Ангеловски и 15 Илчо Тасевски. Од друга страна, екипата на Пробаскетот Пробиштип ја води Лепитков, а со себе во Крива Паланка донесе ваква листа на кошаркари, со број 4 Златко Стојковски, 5 Тоневски, 8 Спасовски, 9 Ампов, 10 Петковски, 11 Алчевски, 12 Ангеловски, 13 Стојановски, 14 Митовски, 15 Станојковски, 16 Лепитков и со број 17 Оливер Стојковски. Судии на мечот ќе бидат Ѓорески и Петревски. За ние кои што не следат повнимателно, ќе забележат дека имаме уште две принови во екипата. По патот на кумановецот Игор Ѓоргиевски дојдоа и неговите сограѓани Филип Тодорович и Мартин Антевски. Тренерот Ведран Белешковски ги најави како големи засилувања на екипата. Па со среќа, момци, да видиме како ќе се покажат. Токму новакот Антевски скокна за топката покрај својот конкурент од противничката екипа, Станојковски. И како што гледаме, иако неуспешно, први напад организира гостите од Пробиштип. Екипата на Пробаскет. Да видиме како ќе помине нашиот прв обид. Комбинира Трајче Ангеловски и Ѓоргиевски. Неуспешно на крај овој шут од Ѓоргиевски заврши. Не се откажува, значи, нашата екипа од зоната и со овие нови кошаркари во тимот ќе се обидеме со истата одбрана. Засега функционира. Две акции на гостите спречивме. Може би подобро би било да кажеме дека тие не успеаа да ги реализираат, иако има два отворени шута. Ево и првиот фаул. Фулиран беше нашиот нов центар Антевски, а фаулот го направи Тоневски од Пробаскет. Ѓоргиевски до Тодорович. Тодорович со топката, е враќа до Ѓоргиевски. Мора да исфрла еве во Антевски. Корпулентен, доста добар центар. Еве и нашата втора неуспешна акција, не погоди Тодорович. И на крајот малку и насила, резултатот го отвора Стојковски Оливер од Пробаскет 2-0. Да видим имаме ли одговори, ние во нападот за сега, само да не дојде до некоја потешка повреда. Знаеме дека нашата сала е малку тесна.
На крајот топката им припадна на гостите, ќе се обидат и успеваат да поведат поубедливо. Тројка запишува Ангеловски. Први поени за него, 5-0 веќе водат гостите од Пробаскет. Груевски, мислам дека направи чекори, така го забележаа тоа судиите. Еве, нешто повеќе од 2 минути игра. Се уште чекаме на првите поени ние. Пет реализираа гостите. Ево Стилковски. Видиме што ќе направи. Комбинираат со центарот Станојковски, меѓутоа и по неколку обиди не успеа да внесат топката низ обручот, затоа одговараме ние преку Антевски. Еве ги нашите први поени на мечот. 5-2. Лепитков до Станојковски, ова ја враќа топката на Лепитков, ке се обиде, ја газеше линијата, немаше да биде тројка, дури и да погодеше. Прв до топката Груевски, и му ја препушта организацијата на нападот на Јоргиевски. Трајчан Геловски претрчан из противничкиот рекет, Тодорович одлично додавање. И изработевме добра акција на Паланчани, секако со Кумановска врска. 5-4 водат гостите, ова се веќе 4 коша до името на Антевски. Станојковски во директен дуел со Антевски, Хорок, се биде дека ќе биде големо промашување. Антевски ја изнесува топката, бргу е најден Груевски, мислам дека ќе има фаул. Да, токму така ќе важеа поените доколку погодеше Груевски. Вака, две слободни фрлања. Добро е, го погодува првото. Останува Груевски на еден поен, сепак изедначување 5-5. Стилковски до Станојковски, Ангеловски ни вратија со брза и одлично изработена акција и гостите, 7-5 повторно во водство Пробаскет. За Ангеловски ова веќе е петти поен, ја постигна првата тројка на мечот. Ангеловски, пресечено неговото додавање до Антевски. Иако тргнаа во контра, сепак ќе ја прекинат. Но не успеа до крај да го спроведа тоа што го замислија, затоа што акцијата им ја пресече. Груевски одново фаулиран, а одново имаше шанса за кош и дополнително слободно. Вака, повторно ќе се обидува од пенал линијата. Неуспешен во првиот обид. Не погодува ни од втора, останува на еден кош до своето име, а ние се уште бркаме два негатива, 7-5 водат гостите од пробиште. Лепитков. Тој го организира нападот на Пробаскет. Не ја задржа топката, иако имаше отворен соиграч, се обидуваше да солира. Тодорович изнуди, мислам дека беше аут, а не фаул, како и да е. Ние нападјаме, Георгиевски поточно. Топката бргу се движи, да видиме дали ќе искористим оваа шанса, не. Антевски веднаш прави фаул да спречи контра, кога веќе немаше среќа да погоди. Тешко е дека ќе можат да го задржат, само да му се укажуваат повеќе вакви обиди на Антевски. Меѓутоа ова не смееме да го дозволиме, од никаде влезе и меѓу тројца наши кошаркари. Топката ја собра Ангеловски, го постигнува седмиот поен за себе, 9 и за својата екипа, 9-5 води Пробаскет. Антевски, уште едно негово промашување, меѓутоа нешто слично како Ангеловски, овој пат стори Груевски, им вративме веднаш. 3 поени за Груевски, 9-7 во моментов е резултатот за противникот. Фаулирани на линијата за слободни, Оливер Стојлковски не погоди во првиот обид.
сепак успева да ја затресе мрежичката во вториот за 10-7. Ова е трет кој за него. Ова екипа е доста познат противник на нашиот тим. Силите сме ги одмерувале доста често. Само да го забележим ова промашување на трети Ангеловски за 3. Сега не знам како не се разбра и лошо ја формираа нашата одбрана. Кошаркарите на Крива Паланка и дозволија исклучително лесни поени за Оливер Стојковски, 5 за него. 12-7 води ПроБаскет, која, како што почнав да зборуваме, екипа доста позната за нашиот тим. Не би требало да имаме проблем, посебно што се работи за домашен терен. Намалуваме во меѓувреме на 12-9, го чини тоа Тодорович со своите први поени, играчот од Куманово. Но еве, веќе во трет наврат ни земаат топка, не би рекол со офанзивен скок, туку им паѓа во рацете, додека се наземја противничките кошаркари. Јургиевски во контранапад. Ќе му побегнеше топката за малку и него посака среќата да погоди, фаулиран неговиот сограѓанин Антевски. Да видиме каков е тој од пенал линијата. Во првиот убит кош. Погодува и од втора. 12-11 за гостите. 6 коша до сега постигна Антевски. Неефикасен во нашиот табор. 7. Неефикасен на мечот има Ангеловски. Од ПроБаскет. Краток шут на Оливер Стојковски. Да видиме дали ќе можеме да го преземеме водството конечно. Не. Кратко шутира и Тодорович. Лепитков во контранапад. Промена на ритамот, под застана, па пак забрза и успеа да совлада тројца наши кошаркари и изголеми на 14-11. Лепитков и за него ова се први поени. Уште еднаш не успеваме да искористиме напад. Лепитков прави чекори овој пат. Гургиевски го организира нападот. Мислам дека треба да изберат различна страна со Груевски, токму така. Трајче Ангеловски. Груевски. Враќа до Ангеловски. Гургиевски. Одбрада додава Ангеловски на место да шутира за 3. Не успеа да ја прифати топката Тодорович. Излегува во аут од под кошот. И Лепитков е повторно во напад за ПроБаскет. Стојковски. Ево центарот. Од висок пост оставен сам. Станојковски се уште чека на своите први поени. А Тоневски сега промашува исклучително лесно положување, но се поправа во вториот обид. 16-11. Први поени за Тоневски. Кошаркар кој што во меморијата на Паланчани од предходните дуели останат како одличен шутер за 3 поени. И ова е коши, слободно фрлање дополнително за Антевски. Максимално Антевски го искористува овој напад и своите предиспозиции, би рекол, намалува на 16-14. Веќе 9 поени за Антевски, го одржува сега за сега во игра нашиот тим. Може да се забележи за нијанса полоша игра во одбраната од предходно, што до некаде е за очекување, бидејќи ги нема стандардните играчи наши во одбраната, кои што ќе ги жртвуваме за да имаме подобар напад. Ево Ангеловски, 16-16 изедначување. Први поени за Ангеловски, интересно, дури некаде во финишот на првата четвртина, не вообичаено тивок. Нашиот најдобар кошаркар до сега. Значи 41 секунда до крајот на првиот период. Резултатот изедначен, а на линијата за слободни во трет наврат е Груевски. До сега погоди
samo jedno. Evo ušte jedno. 4 pojene za Grujevski dosega i evo vodi me. 17-16. Сега имавме изворедна шанса да го сголемиме водството. Антевски пресечено не беше до крај конкретен и гостите казнуваат. 18-17. Стилковски Оливер. Но еве го. Кога треба, тој е тука. Трајче Ангеловски ја постигнува својата прва тројка. 5-ти поен 20-18. Ке го нема, ќе го нема и ќе дојде, ќе се разбуди токму тогаш кога е потребен. По текот на првиот период можеме и да бидеме задоволни со ваквиот епилог на крај, секако. Два поени, меѓутоа, како што реков, бевме главно во негатива. Добро е и што водиме. Да видиме, ќе можеме ли да се одлепиме малку повеќе пред полувремето. Одлично. Движење на топката. Се отвора на време Антевски 22-18. Един есети поен за него. Прв со двоцифрен ефект на надпреварот, секако на ефикасен. Во секој случај треба и да имаме разбирање. Ова е прв надпревар годинава за нашата екипа на домашен терен. Игравме два на гости. Еден добивме, еден загубивме. Еден одложен со кошаркарите на НБА Чаир. Како и да е. Ќе биде добро да се почне со победа. Промашуваат за три во меѓувреме гостите. Веќе се наоѓаме на противничката страна. Груевски го префрли обрачот со ударот зад грб. Тоневски, Станојковски, Стојковски. За малку ќе му избегаше топката. Тоневски не шутираше, сепак додаваше до во овој меч сигурниот Ангеловски кој намалува на 22-20. Малку под застана, но еве го се враќа Ангеловски за пробаскет, 9 поени до сега. Груевски, Ангеловски. Груевски до Ѓоргиевски. Префрламе доста целиот терен. Среќно топката во рацете на Тодорович. Еве ги тие префрлања кои што им даваат шанса за да ја пресече топката на гостите. Би рекол некој бескрајни додавања, но на крајот даваат резултат. Водиме со 24-20. Кош постигна Ѓоргиевски. Верувале ли не? Прв за него. Никаков ефект од центарот на гостите за сега, ниту поени, ниту пак посебно влијание на играта на пробаскет. Ова не можеше да има и поинаков епилог. Трајче Ангеловски постигнува седмиот поен за себе, 26 за Крива Паланка до сега, 20 постигна гостите. Тоневски сега ја презема организацијата на нападот од Лепитков, не му оди и не му толку добро, а сам нашиот центар во контранапад, откако успеа да ја одземе топката, сакаше и да реализира, спречен во намерата, но ќе изведува слободни фрлања. За сега, одлично издание на Антевски, како од игра, така и од линијата за слободни фрлања, нема промашување за сега. Ево повторно, 13 поени. 4 слободни фрлања погодени. 28-20 води Крива Паланка. Дали има фаул токму така, го признава тоа Ѓоргиевски. Ангеловски. Ева и сега во игра е влезен Крстевски на местото на Груевски, Александар Крстевски. Да се надеваме дека ќе забележиме мала промена во одбраната. Ово што знаеме, токму тој, иако сега ја загуби топката, токму Крстевски и Марио Јакимовски се најисторените во нашата зона и
izvanredni specijalisti za, za odbranu. Da li može bi imao še čekori tu kao Stilkovske? Ne. Topka da povtorno sretno završi vo racete na gostite i go iskoristuje to Tonevski 28-22. Tonevski za nego četvrti poen. Beše ova. Angelovski nekako uspija da smiri ova topka koja što odeše za nijansa previsoko. Излевавме сите. Сите наши кошаркари надвор од линијата за 3, не од рекетот, но одлично се снаоѓа од скок Антевски, од одбојка би рекол, го постигнува 15-тиот поен, 30-22 води Крива Паланка. Лепитков испарал надвор, кружи топката. Антевски беше тоа. Специјалисте за 3, како што реков, меѓутоа ова, ако не се лажам, беше првиот негов обид од таа далечина и не погодува. Па конечно и требаше да ја освоиме топката, да видиме Тодорович. Се обиде атрактивно да го пронеде Антевски, меѓутоа може би требаше сам да завршува или барем коректно да му ја додаде топката. Вака Лепитков имаше можност да казни, за среќа не успеа. Ѓоргиевски, еве го Антевски, не верувам дека ова ќе пропушти да го реализира. Токму така 32-22, двоцифрена предност, веќе опиплива, тоа значи тајм-аут за гостите. На средината од вториот период се наоѓаме. Антевски 17 коша до сега. Секако носител на играта на Крива Паланка. Лепитков, одлично изработен влез. 32-24. Лепитков, само четврти кош за него. Неверојатно, или е кош, или фаул, извонреден за сега. Антевски 34-24, 19-ти поен. Не е добро да се базира играта на еден играч, меѓутоа еве, во еден тој е расположен. Ниту во одбраната не дозволуваат многу. Ова беше интересен обид во најмала рака на неговиот ривал под обрачот Станојковскиот пробиште. Трајче Ангеловски, Антевски преправа до Ѓоргиевски, Крстевски, не, ова сепак беше Тодорович, поените ќе важат, мислам дека бара и фаул Тодорович, не го доби, но, како и да е, четврти кош за него, 36-24, веќе 12 поени разлика имаме. Сега имаше среќа Лепитков. Но, кош си е кош, 6 за него до сега, 36-26 води нашиот состав. Успеа да ја изконтролира топката, Антевски му додаде на Ѓоргиевски, овој не успеа да погоди, но Антевски е тука да поправи, 38-26, веќе 21 поен за Антевски, Мартин од Куманово. Сега го ги брани боите на кошаркарскиот клуб Крива Паланка. Може би и таму бевме најтенки на центарската позиција. Со ова добиваме едно огромно засилување и да се надеваме дека не само што ќе обезбедиме пласман во втората лига, туку и таму ќе пружаме добри партии, ќе бидеме колку толку конкурентни. Фаулиран Владко Митовски, кој што во јубреме влезе во игра да го одмори Антевски, заслужено на пауза. Но Митовски немаше среќа и ако доби можност, не се запиша во листата на стрелци. Останува резултатот 38-26. Завршница на првото полувреме. Доста насила, ќе беше штета да влезеше и оваа топка, бидејќи во неколку наврати така реализираше Оливер Стилковски, но што фајде ја погодува од линијата за слободни. Добро, само еднаш, 38-27,
8 poeni do sega postigna Stilkovski. Evo go i Jakimovski bo igravo finišot na втората четвртина. Уште еден обид за Митовски и овој неуспешен. Да видиме ќе казнат ли гостите. Обид за 3. Ангеловски погодува. Втора тројка за него, ако не се лажам, токму така. 12-ти поен. Намалува пак на едноцифрена предност за нас. 38-30 во моментов е резултатот. Трајче Ангеловски да видиме дали ќе му врати. Не, ова е прекусо. Но топката успеа да ја прифати ниско. Крстевски реализира шот под кошот. 40-31 поени за Александар Крстевски. Еве тоа што го зборувам. Импулсот во одбраната. Успеа да украдне топка Марија Јакимовски, а на другата страна неговиот врсник Александар Крстевски ја завршува одличната контра. 42-40, брзи 4 поени за Крстевски. Добро ќе биде двоцифрена предност да имаме на почетокот на вториот дел. Но, дали ќе го дозвола тоа гостите? 42-32, сега намалува центарот на гостите со својот прв поен, Станојковски. Први поени, 2 за него. Сега еве ги тие додавања, прекусите кошаркари. Успеа да пресечат гостите и Тоневски да казни. 42-34, 6-ти поен за Тоневски. Имаме можност за двоцифрена предност, како што реков. Да видиме дали ќе успееме да се избориме за неа. Гергиевски тргна на влез, но исфрли надвор кон Крстевски, кој беше затворен добро и ја исфрли топката во аут. 22 секунди до крајот. Значи, цел напад, доколку сакаат гостите, се разбира. Обид за 3 на Оливер Стилковски. Остава Трајче Ангеловски топката да излезе во аут. Товар избор. Имаме можност ние со обид да го завршиме овој прв дел од мечот. Тоа го прави со својот прв шут Марио Јакимовски, за жал неуспешен. И резултатот е 42-34, како што стои на семафорот. Веднаш почнува. Продолжуваме со второто полувреме. Прв напад организираат гостите. Одличен блок сега од Антевски, кој што на својот ефект реализаторски ја додава и одличната игра во одбрана. Да видиме дали ќе успееме да го валоризираме тоа. Ќе се обиде сам или не? Да. Меѓутоа побара отворен играч кога веќе немаше. Тогаш мислам дека се реши на шут. Се уште нема поени во второто полувреме ни на двете страни. Вели дека било чисто Игор Ѓоргиевски. Не можеме да бидеме ниту ние сигурни во тоа, како и да е. Беа судиите блиску. Да веруваме дека процениле добро, половично го искористува тој фаул Оливер Стилковски. 42-35, прв поен во вториот дел од мечот. Стилковски 9 има досега до своето име. Ѓоргиевски ги распоредува своите соиграчи, ова беше пресилно. Па кој да беше играч, а не Антевски? Тешко да се прифати таков проектил. Липитков. Трајче Ангеловски ја прифаќа топката. Се префрламе бргу на противничкиот терен. Фаулиран Тодорович. Се види дека нема да влезе.
da se nadam da će biti uspešan vo вториот обид Тодорович. За сега има 4 поени, еве го и петиот. 43, 35 по едно слободно фрлање на двете страни. Се уште чекаме кош од игра. Во второто полувреме се разбира. Еве го, искусниот Тоневски го чини тоа. Намалува на 43, 37 со својот 8 поен. Повторно ги распоредува со играчите Ѓоргиевски. Му права два блока, ниједен не искористува, додава Трајчан Геловски. Одличен флоутер, 45-37. Ангеловски 9 поени за него до сега. Како што веќе реков, неочекувано тивок на овој меч. Кошаркарот кој што е редовно еден од најефикасните во нашиот табор. Сепак не се сомневам дека до крајот на мечот ќе го поправи својот ефект. Избрзана акција, топката далеко од тоа дека ќе стигнеше до Антевски, кој имаше дури тројца чувари до себе. Ангеловски. Во противничката екипа се разбира Ангеловски. Ова е Оливер Стојлковски, фаулиран далеку пред да влезе во шанса за шут. Тоневски. Добро е, не му дадовме до сега многу шанси за 3 поени. Сега ја зема Ангеловски топката од над главата на Груевски, некако неочекувано, иако верувам дека ќе го заградеше подобро. Уште еден избрзан наш напад и удар, а веднаш по тоа и фаул, за кој што Трајчан Ангеловски смета дека не постоел. Не се одиме во одбрана. Не моравме да се браниме, сами промашија гостите во оваа ситуација. Трајчан Ангеловски не успеа да се избави за претходниот фаул. Брза контра и реализација, нешто што баш и него гледаме често во овој втор дел од пресметката. 45-39, Тоневски беше тоа, 10-ти кош за него. Се уште не погодило таму од каде што е најопасен, да се надеваме дека така ќе биде до крајот на мечот за 3. Но малку по малку го намалија водството, за кое што тешко се изборивме во втората четвртина. Уште еден неуспешен обид за Трајчан, некако не му е денот по се изгледа, затоа што до сега не само што требаше да има двоцифрен ефект, требаше да биде далеку на ефикасен, но оваа улога денеска ја има Антевски. Тодорович солираше доста и на крајот мораше да се помири со фактот дека не погоди. Сега едно нелогично предавање на топката од Пробаскет во наш посет. Два смешни обида и промашување на Ѓоргиевски, кој на крајот после изгледа е фаулиран токму така. Не смееме така, бидеко лабаво да играме во нападот, мора да бидеме по-конкретни, по-сигурни во изведбата. За Ѓоргиевски само два поена до сега. Не погодува втор пат, ниту еднаш од линијата за слободни, што значи 4 обида од пенал позицијата нереализирани. Насила комбинираат и гостите, мора ова да го искористиме, затоа што немаат ниту тие некоја посебна игра. А тука е денеска расположениот Антевски, кој е покрај сето што го стори на мечот, постигнува и тројки. 48-39, конечно поени за нас. 24 до името на Антевски. Ја
Иако ја испуштивме, мора да забележиме дека Тоневски реплицираше веднаш со тројка, тоа што баш се надевав дека нема да го стори. 13 поена за него, 48-42 е моментниот резултат, сега го корист на нашата екипа. Топка до страна ја изведе Крстевски. Трајчан Гиловски. Груевски, дали ќе влегува? Не. Крстевски со задршка 50-42. За Крстевски ова е шестиот кош. Може би го намалуваат водството и негативата, но секако остануваме ние во подобра позиција, го контролираме резултатот. Да видиме дали ова ќе го реализираме токму така, нема друг епилог. Вака изработена акција. Контранапад 52-42, еве не повторно на плюс 10. Пред се благодарение на ефектот на Антевски. 26 поени досега за нашиот центар. На линијата за слободни Оливер Стојлковски. Погодува во првиот обид Стојлковски. Неуспешен од втора. 10 поени за сега постигна. Намали на 52-43. Крстевски ја враќа топка за Груевски. Дали ќе успее да исконтролира? Не. Тоневски. Лепитков. Повторно на Тоневски. Мислам дека Чекори направи токму така. Оливер Стојлковски непрописно се движеше во нашиот рекет. И сега ги фативме на спиење. Цепелин за 54-43. Еве го со двоцифрен ефект и Трајчан Гиловски 11 коша. А ние одиме токму на плюс 11. Ќе останат гостите во напад. Затоа што не заградивме како што треба. И повторно не заградивме во движењето без топка. За среќа промашува кошаркарот на Пробаскет. Мислам дека овде требаше да има фаул. Марија Јакимовски ја исфрли топката пресилно. А ударот за 3 неуспешен на Антевски. Дали и овде немаше чекори од Стојлковски? Сега малку хаотична игра, жонглирање со топката, која што не успеваа да исконтролираат ниту двата табора. За среќа заврши во аут од кошаркарите во црвено. Дали направил фаул сега? Не, бил фаулиран Антевски, кој во петиот обид дури промашува од линијата за слободни. Шестиот со малку среќа го реализира за 55-43. 27 поен за Антовски. Лепитков ја додаде топката право во рацете на Ангеловски. Бргу ја пренесовме до противничкиот кош, но и треба вака да го искористуваме сето време од нападите кое што ни е на располагање, затоа што резултатот е во наша корист, па дури и да не ги реализираме, времето да го трошиме, а вака во финишот на нападот, реализација сега која е најсладка. Го чини тоа Ангеловски за 57-43. И мислам до сега највисоки плюс 14, така добро бележам. 13 поени за Ангеловски. Лепитков во обид за 3 и погодува. Непречен од никого. Намалува веднаш на минус 11, 57-46. За Лепитков ова е
prva trojka, 9. poen. Vidimo će vratili Georgijevski, ne ostanova na svoj te samo dva koša. Naš je to organizator ne igrati. A evo koga to ne treba se sluči. Ovo sam je od finiš na treta četvrtina pred mirno da go privedeme meča dvo za završnica. Na 57-49 sa svojata vtora trojka na malova Тоневски, кој сега го запиша 16-тиот поен до своето име. Имаше можност Антевски сега за коши дополнително слободно, но се избори за два обида од пенал линијата. Промашиот првиот. Кратко во вториот обид, меѓутоа успеавме некако помалку и сречно да се избориме за оваа топка и за нападот. Марио Јакимовски. Лепитков. Отворен шут, чиста ситуација и тој се посрами сега. Добро изблокиран Трајчан Геловски на спротивната страна. Сега неколку несигурни обиди. За 57-49 во пресрет на последните 10 минути од соочувањето. И го организираме првиот напад во последната четвртина. Во која што влегуваме со 8 коша позитива, дали долго ќе биде така, ќе видиме. Не дозволува уште еднаш да се посрамоти Лепитков. Ова положување овој пат го реализираше. 11-ти поен за него, 57-51. Само плюс 6 за нас. Велам само затоа што во еден момент имавме дури плюс 14. Груевски. Се ова се непотребни грешки во нападот, чекори направи Груевски. Така барем видоа судиите. Лепитков. Комбинира со Стојлковски. Ево, Тоневски не треба да му се дозволи толку простор. Стојлковски го пронаоѓа Ангеловски, овој не простува. 57-53, само минус 4. За Ангеловски ова е 14-тиот кош. Под застана малку, иако почна фуриозно постигнувајќи 9 поени во првата четвртина. Тодорович очекуваше фаул, меѓутоа не треба да очекува, треба да оди до крај на реализација. Вака мораше тој да фаулира за да спречиме контра. Лепитков му побегна на Груевски и успеа преку Тодорович уште еднаш да погоди, за да намали на само 57-55, значи само еден напад им е потребен за да го преземат водството. Лепитков 13-ти кош. Георгиевски за 3. Немаше среќа. Прв да топката Тодорович се обиде да мине покрај центарот на гостите, меѓутоа фаулиран. И сега лошо изведена топка. Иако бараше игра со нога, нашиот кошеркар. Еден подарок од Стојлковски Оливер беше ова кој што го искористува Антески за конечно да погоди. Прва наша реализација во последната четвртина, 59-55. 29-ти кош за Антевски. Стојлковски, ова се чекори, несомнено. Да, токму така. Трајчан Геловски, фалат неговите тројки, одлучи да додава до денеска расположение од Антевски, кој овој пат пак не успеа да погоди. Одлично блокиран сега Оливер Стојлковски. Антевски, одлична ротација. Глумеше фаул противничкиот центар. Требаше да ги казниме за тоа. Смирува Ангеловски. За среќа има
имаме среќа, може би малку избрзано, но секогаш опасниот од линијата за 3. Тоневски овој пат промаши. Крстевски прекусо. Станојковски ја прифаќа топката за пробаскет. Тоневски сигурна реализација. 59-57. Тоневски 18 поени. Од никаде го наполни својот ефект. Пресечена топката од Антевски наменета за Крстевски. И тоа беше знак за тајм-аут, затоа што повторно не се доближуваат на само 2 поена гостинските кошаркари. Сами ја закомпликувавме работата во финишот на надпреварот. Ќе треба да се бориме сега за оваа победа, затоа што еве го и по подолго време, мислам дека по првата четвртина, првото изедначување. 59-59, Станојковски од никаде, само четврти кош за него, реши и тој да погодува сега. Ќе мора, како во одбраната, така и во нападот, да одговориме. Еве го првиот одговор, Тодорович погодува за 61-59. Малку насила, но сепак кош си е кош. За Тодорович ова е седмиот поен. Повторно имаме минимално водство. Да се надеваме дека нема да имаме сега игра до игра на нерви. Реализација за реализација. А за тоа е потребна одбрана. И мала помош секако од противничките кошаркари. Е добре дојдена. Во никој случај не треба ние да брзаме во нападите. Да го користиме времето и да ги изработуваме до крај. Да се оди преку Антевски би било најдобро, но и вака Ѓоргиевски четврти поен само за него. ...63-61 е моментниот резултат, но не за долго. Изедначува, погодете кој? Станојковски, реков, реши сега и тој да погодува, шести поен за него. 63-63. Погледнете го сега овој подарок од Крстевски. Мораше да фаулира Ѓоргиевски во најлошиот момент. Што и да беше, ситуацијата останува иста. Во напад се гостите, одлично пресекува топка Антевски. До крај, малку и на среќа. Бара и фаул дури, може би го имаше Тодорович, 65-63, 9-ти поен за него. Некако успеваме да се избориме за водство кога бевме во ситуација да се најдеме во негатива. Но од каде доаѓаат сега овие поени на Станојковски? 8-ми поен за него. 6 поени постигнува во последните 3 напади. Одговара Антевски на спротивната страна. За него 31 кош. Успеваме и да се одбраниме. Најмалку што треба да правиме сега е да брзаме, како што реков во неколку наврати, јас сум рекол и во претходните надпревари. 67-63 е за кошаркарскиот клуб Крива Паланка. Трајчен Гиловски, потребен овој кош, немаме среќа. Успеа да задржат топката гостите. Оливер Стилковски ќе остане во напад. 3 минути и 14 секунди до крајот на пресметката. 67-64. Напад има Пробаскет. Лепитков. Нема отворен. Соиграч во рекетот мора да исфрла на Ангеловски надвор. Ова беше сосила шут за 3.
za sreća ne pogoditi je udari najveke bolat. Odlično se otkrije Angelovski, međutim nemaše hrabrost vednoš da šutira od reketot. Će kruži me ušte malku, taka i treba. Faul. Samo 4 pojene dosega Đorgijevski, da vidime da li će intervenira na svoj učinok. Ne, ostanuva rezultat od 60, izum 63, no Antevski među trojica se izbori za topkada, koja potom mislim na svojac ograđanin Todorović mu ja dodade zad linijeta koja što go deli terenot na dve polovini, što svekako je nedozvoljivo da je vraćame topkata vo našiot del od igralištete. Sega pressing, dosta контакт одбрана играме. Да видиме ќе успели да го одбрани ова Тодорович токму така. Ова беше потребно. Спречен Оливер Стилковски да намали на предност која што се анулира со еден напад. Ангеловски, Јоргиевски, Крстевски, не сепак тоа е Тодорович. Груевски го заменил Крстевски. Погодена таблата од страна, но се поправа веднаш Антевски 69-63. 33 поени за него, мора да го искористиме ова, значи не смееме да дозволиме. Сега насила уште еднаш, Тоневски шутираше за 3, меѓутоа ја прифаќаат гостите топката во рекетот и се изборуваат за фаул, поточно Ангеловски кој веќе ги изведува слободните фрлања. Промашува во првиот обид. Погодува едно, 69-64, Ангеловски стигна до 15 поени, плюс 5. Сега се крши мечот, мислам дека една реализација би ни била доволна за да можеме со сигурност да кажеме дека ја забележуваме седмата победа во оваа сезона. А вакви додавања сега се најмалку потребни. Мораше да се вади со фаул Груевски кој ја загуби топката. Погодува Оливер Стилковски. И тоа два пати погодува. 69-66. Само плюс 3. 12 поени за Стилковски. Некаде минута до крајот. Малку ризично водење на топката и од Груевски и од Ѓоргиевски, кој на крајот наместо на Антевски ја додава на кошаркарите во црвено. Тоневски фаулиран. Како влезе сега оваа топка со молење 69-67. И остануваат во напад гостите, неверојатно. Има шанса и да победат. Останува 69-67. Тоневски 19 поени за него. Сега мора мирно да се организира нашиот напад. Имаше чиста ситуација. Удар Антевски на ефикасниот на мечот. Не погодува Стилковски. Ова е Тоневски. Успеваме некако да се одбраниме. Не треба брзање сега. Тодорович фаулиран. Ја прифаќа топката и веднаш фаулиран Трајче Ангеловски, човекот кој што исклучително ретко промашува слободни фрлања. Го чини тоа овој пат, кога може би најни е потребно. 69-67. Исклучително важни моменти. А Трајче Ангеловски промашува од двата обида од пенал линијата. И сега на 8 секунди пред крајот, на спротивната страна на пенал линијата ќе застане Оливер Стилковски и има можност да изедначи, па дури во некоја ситуација можат и да поведат гостите. За среќа промашува во првиот обид Стилковски. Притисокот сега го чувствуваат и гостите.
Добре. Две промашување и веднаш фаулиран одличниот Денес Кантевски, кој што казнува 70-67. Мислам дека полека токму така. Полека на тренерот го добива епилогот кој што го посакуваме. 35-ти поен за Антевски. Неуспешен обид за три на гостите. Уште една символичен обид на Антевски. 71-67 на крајот. Одлична, преку потребна победа за нашите кошаркари. Се на се заслужен триумф на нашата екипа. Пред се поради фактот што, речиси во целиот меѓугол контролиравме резултатот. Сега го ќе бевме посретни без падот на темпото во самиот финиш, кога гостите се доближија и се заканија да не изненадат. Меѓутоа, очигледно засилувањата во тимот се добри, пред се за нападот, она кое што до некаде го загубивме, изворената одбрана, која е препознатлив знак на нашите тимови, на сите тимови на Белешковски всушност. Како и да е, не смееме да бидеме незадоволни, победа си е победа, ја запишавме седмата сезонава, се зацврстуваме на второто место на табелата, додека од друга страна, ПроБаскет сега има изедначено конто, 5 победи и ист број порази. Еве ја и статистиката на актерите на преварот. Прво име на мечот, секако, Антевски во Крива Паланка, 35 поени за него. Го следеше Ангеловски со 13, Тодорович постигна 9, Крстевски 6 поени, 4 Ѓоргиевски, 4 Груевски. Тоа беше нашиот ефект, додека во ПроБаскет со 19 поени на ефикасен беше Тоневски, 15 постигна Ангеловски, 13 Лепитков, Стоилковски, Оливер 12, Станојковски 8. Тоа беше нивниот ученок. Добро отворање се на се на втората полусезона пред домашна публика за Криопаланчани, посебно ако се знае дека за само некој ден, на истото место, ќе го одиграме за останатиот надпревар со НБА Чаир, составот кој ни е должник од минатата година, малку нефер, а во секој случај незаслужено загубивме со кош разлика на гостивањето во Скопје, да се надеваме дека на интересен начин ќе им се реваншираме. Вие очекувајте ја снимката и од тој надпревар со коментар, токму овде на програмата на Златен канал. До тогаш, секој добро.